Искористувајќи го денешниот пазарен ден во Прилеп, лидерот на СДСМ Зоран Заев ја посети Старата чаршија, при што пред трговците и граѓаните даде јавно ветување дека по промената на власта минималната плата во земјава ќе била 12.000 денари, а ќе имало и значително финансиско заживување на стопанството. Исто така, тој посочи дека сите услови за одржување на избори на 11 декември се исполнети и дека тие како партија се подготвени да излезат на истите. Не може Република Македонија да продолжи со минимална плата од 9.000 денари. Во првите 4 месеци со промена на власта, минималната плата ќе биде 12.000 денари. Зошто е тоа важно? Заради тоа што таа спирала од минималната плата веднаш ќе ги покрене покачувањето на сите основици на плати се до повисокото ниво. Она што е исто така многу поважно е конечниот таргет во Република Македонија да дојдеме до просечна плата од 500 евра. Денешната посета на Заев во Прилеп од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ пак беше оценета како лицемерна мисија на, како што го нарекоа, трговецот со националните чувства. При тоа потсетувајќи го лидерот на СДСМ на сѐ она што оваа власт го прави во сиве овие години за добробит на македонскиот народ. Господине Заев, во Прилеп не сте добре дојден. Затоа што во вашите изјави одзвонуваат во главата на секој прилепчанец. Тоа дека ќе јадете живи луѓе, дека ќе бркате од работа од чистач до министер. Овој трговец со националните интереси, замислете, треба да ги погледне во очи тутунарите на кои не им се исплаќаа ни денар субвенции. Треба да се поздрави со пензионерите на кои им скратија повеќе пензии, плюс оние 8% намалена основица. Треба да ги види семејствата што добиле социјални станови, припадниците на МВР и АРМ, кои безмилосно беа напаѓани 3 месеци деноноќно. Треба да одржи средба со своите непријатели, новинарите, со бизнис секторот кој не му бил потребен, но и со родителите на најмладите во градинките и да ги убеди дека е добро нивните деца да учат албански јазик од 5 години. За разлика од вас и вашата партија, Прилеп го водат одговорни политичари на кои проектите во интерес на граѓаните се пред сѐ. Пред некој ден отворивме нова градинка, вчера камен темелник на ново училиште, а денес игралиште во гимназијата Мирче Јацев. Лидерот на СДСМ денешната посета на Прилеп ја заокружи со отворање на локален партиски штаб, практика која опозицијата ја спроведувала во сите општини.